Околу 300 поплаки пристигнале до Организацијата на потрошувачи Кочани во 2016 година. Од нив најголем дел се однесуваат на неквалитетни производи, особено мобилни телефони, кои што брзо се расипуваат и високи сметки за телефон. Се најчестите поплаки од граѓаните во 2016 година, што стигнале до Организацијата на потрошувачи Кочани. Потрошувачите ќе одат и да купат телефоните, мислам овие паметните што ги викаме телефони, се однесува на неквалитетен производ. После извесен период потрошувачот ќе дојде и кај нас ќе пишува жалба дека наводно му е дојдена многу висока сметка, а тој него ни пипнал телефонот, отишол во странство, дали во Бугарија, дали во Грција, и тие само стојно му, значи, ја надоградиле сметката со поголем износ, што значи дека потрошувачот ево право дека тој него ни пипнал телефонот да се јави, а толку многу голема сметка. Значи, сега во оваа година, како тие телефони се, значи, пуштени во продажба, најголем број на поплаки има. Од VIP провайдерите, значи сега тие се соединити со друг провайдер, а не се уклопуваат картичките кога зема да ги сменат, исто така имаме многу поплаки. Зашема додаде дека во 2016 година намален е бројот на поплаки од ЕВН и од комуналното јавно предпријатие Водовод, институција од кои што досега имаше најголем број поплаки во делот на фактурирана вода повеќе од потрошеното и да се плати долг од ЕВН кој што не постои. Останатите жалби и поплаки од граѓаните се однесуваат на оштетени нови производи, производи со недостаток, во однос на исхраната пак, производи со изминат рок на траење во продавниците и маркетите, непочитување на гаранциите на производите, неисправни производи од бела техника, апарати за домакинство и неквалитетен мебел. Инаку, Организацијата на потрошувачи Кочани во текот на изминатата година остварила повеќе општо правни советувања, лични, телефонски и писмени, а одржани се и повеќе советувања за здравјето и за задолжително означување на храната на секој артикал за потеклото, состојките и адитивите во него.